Почитувани гости, дами и господа, добро ни дојдовте на првиот Тиквешки вински фестивал, организиран од Здружението Тиквешки семејни винари во соработка со ресторанот Сино и потпомогнат од Здружението на винари на Македонија, Вин Мајке. Ова е прва наша манифестација како младо здружение кое го организираме, од ваков тип на манифестација, и се надевам дека во годините пред нас ќе прерасне во традиција и до година здравје да бидеме уште побројни и подобри. Сакам да искажам голема благодарност до сите присутни денеска. На денешната манифестација се присутни вкупно 16 семејни винари кои произведуваат вино, ракија, мачун, вињак и други производи во домашни семејни, односно домашни услови, две дестилерии и една мандра и една млекара присутни, значи вкупно 20 излагачи присутни на првиот Тиквешки вински фестивал. Да не должам многу, би сакал на крајот да изразам голема благодарност и до помагателите на овај Тиквешки вински салон, на ресторанот Сино, на фирмата Горска, Кожувчанка, потоа на Хемомак пестициди од Велес, на Еврохандел Кавадарци и на Тотем, исто така од Кавадарци. Од Неготино, се извинувам. Значи, имајте пријатна забава, добра дружба и уживајте во прекрасните вина, ракии, вињаци и маџуни на тиквешките семејни винари. И од мене, фала за вашето присуство оваа ден тука. Нашето здружение го одбра името Тиквешки семејни винари, бидејќи означува семејна традиција на негување на виновата лоза. Производството на вино и ракија и маџун се извршува во рамките на нашите семејства и во нашите домашни вински подруми. Овие прекрасни производи, за жал, до сега не можеа да се најдат во ниедна винска продавница, ни во еден супермаркет. Но со измените на законот за вино кои што се случија неодамна и во иднина очекуваме да се случат и некои измени на подзаконските акти и на некои правилници и се надевам дека за брзо време овие наши производи ќе се најдат широм оваа наша држава. Денес ви нудиме можност да го пробате вкусот на нашите производи и да се уверите во нивниот квалитет. Создавањето на вино е тешка и комплексна работа. Треба да знаеш да одбереш точно време, да направиш добар избор на грозје и да го погодиш моментот на берба, да му посветиш посебно внимание и љубов. Ако искрено го сакате виното, и тоа ќе се љуби во вас. На здравје и посакувам добро дружење со нашите вина и останати производи. Вака, благодарам што сте во волку голем број. Мило ми е што во Кавадарци за прв пат, ајде, се почнува една идеја, еден начин на винско размислување. Наша обврска како производители е да ја шириме винската култура. Нашата обврска и, еве, како член на Винските витези на Македонија, и обврска да ја продолжиме, да ја негуваме традицијата на конзумирање вино и промовирање во државата и во странство. Се надевам дека ќе уживате во нашите вина. Тука се работи за комплексни вина. Имаме 15 семејни винари, како што кажавме, имаме млечни производи, имаме дестилери, така да уживајте во целодневната програма. Благодарам. На здравје нека ни е за многу години.